Плоштадот Гоце Делчев да биде плоштад, а не паркинг. Иницијативата е на советничката од ДОМ во Битолскиот совет Алти Пармаковска, која е дел од мнозинството што го сочинува владеачката СДСМ со коалиционите партнери. Таа вели Битола треба да ги следи европските примери. Предложив дислоцирање на паркингот на друга локација, оплеменување на просторот со други адекватни содржини. Со тоа би се намалил сообраќајниот хаос во центарот на градот и загадувањето како најгорлив долгогодишен проблем во Битола. Просторот каде што е сега паркингот треба да е пешачка зона, каде што граѓаните ќе можат да се движат слободно. Со ова, Битола би го следела примерот на многу европски градови, како Љубјана, Виена, Париз, а во Холандија така функционираат сите градови. Се надевам дека овој предлог ќе добие поддршка, затоа што е во интерес на сите граѓани на Битола, за нивното здравје, безбедност и квалитет на живот. Околу оваа иницијатива на ДОМ сите едногласни, што е реткост кај политичарите кога се носат иницијативи и одлуки во Општинскиот совет.